април е бара полицейски час от 19 до 5 часот во следните 3 недели. Бројот на заболени од британскиот сој на COVID-19 вртоглаво се зголемува, а ситуацијата е крајно загрижувачка, одлучи на денешната седница Обштинскиот кризен штаб. Покрај инфективното одделение, одделението за увоноси и грло и гинекологија, се подготува уште еден ковид центар, очното одделение. Хоспитализирани се 89, од нив на кислородна подршка се 78, во дневната болница има 92, а новопочинати се 5 лица. Само во изминативе 24 часа 105 пациенти побарале лекарска помош. Пазарањето во маркетите и продавниците, гужвите на граѓаните пред банките, посетите на кафулињата каде што има голем број на граѓани и недоволно почитување на протоколите за заштита од COVID-19 е исто така причина за зголемениот број на заразени со COVID-19. За жал, има и случаи каде граѓани со потврден позитивен PCR тест се шетаат низ градот, влегуваат во аптеки, продавници, маркети и така натаму. Градскиот превоз веднаш ќе се редуцира. Зелениот пазар ќе работи под посебен режим. Во Центарот за јавно здравје дополнително е подготвена за работа молекуларната лабораторија. Комплетно е реорганизиран просторот во микробиолошката лабораторија и е комплетно опремена молекуларната лабораторија со опрема и кадар која што би започнала со тестирање на ковид позитивни пациенти суспектни на ковид во рамките на нашиот центар. Се отвора и модуларната болница. Доводот на електрична енергија ќе се спроведи во четврток во предплодневните часови. Доводот на кислород планираме викендот да го реализираме. И се надевам дека од понеделник ќе биде комплетно опремено, за да може да ги прими новите пациенти кои што ги побарале прием во болницата. Во изминативе неколку денови регистрирани се 380 ново заболени, активни се над 80, а починати 14. Од почетокот на пандемијата пак 284.